Ама, ефем врева. На радио Слободна Македонија. Така е врива на Слободна Македонија, не ги најавувавме заради тоа што сакавме да ги држиме како изненадување, многу пријатно изненадување во студиото на РСММК баклава, еден вистински музички десерт, едно вистинско музичко блакце кој основано во 2005 година како резултат на спојот на индивидуите и музичките искуства на членовите во различни проекти со минималистички музички концепт. Клучен предизвик на баклава е создавање на авторска музика во жив диалог со естетските дострели на светската музика. Како четврка, именувањето во баклава не беше земен само како синоним на турскиот исклучително благ деликатес, туку како синоним на ромб, совршена геометриска форма или пак боја на карти. Во исто време баклавата е вообичаен символ на македонската изворна традиција, представувајќи еднаквост, сплотеност на културните разлики во уметноста и четирите страни на светот. Сега огромна сплотеност и неверојатна симбиоза на буквално се што постои на планетава Земја има во најновото или најновиот музички производ, односно композицијата Невен на баклава, која нуди сосема нов звук и има еден сосема нов за наши простори необичен видеозапис. Сибо Јелена, срцето и умот или умот и срцето на овој бенд. Добре дојдовте во врива. Добре најдовте. Секогаш ни е убаво тука, кога сме со тебе и така. Да. Прекрасна енергија зрачи од вас и навистина вистинска благода да се биде во ваше друштво. Јас се чувствувам навистина благословена што ви имам спроти мене. Фала исто. Чувството е заедно. Ајде да позборуваме малку за Невен. Ајде, поведи си. Значи прекрасен цвет, прекрасен цвет со совршена боја, со незгласлива боја, портоколовото нормално дека е боја на се што свети, на се што блеска, на се што дава оптимизам и желба за напред и само напред. Дали тоа е нишката која што ве водеше додека ја создававте композицијата? Да, дефинитивно, тоа е нишката. Сакавме да направиме една светла, топла, сончева, портокалова песна во овие тмурни денови, иако има сонце, но ептен сме изгнасени со политика и со глупости, па ние се уште се трудиме да пееме за убави нешта. Така. А песнава е дел од албумот Четврка, тоест албумот посветен на боите. Полека ги тркаламе, се надеваме дека еве годинава помина, но во наредната дека ќе ги дотркаламе за да го финишираме албумот и да го имаме тој концерт. Боите се, нели, портокаловото е наследник на црвеното, само сончеви бои ќе има во четврката? Не, ги имаме, сите бои ги имаме практично. Практично се водев по на сликарска комбинација, значи тргнувам од трите основни бои, па палетата на нивните нијанси. Сега тоа како иде со чувството, како иде со мелодијата, секоја дезина мелодија наредна. Сега случајно се поклопите, првин беше црвена, нели, па втората беше златна, сега секако се символ на сонцето, протоколовата особено често се застапува во другите култури исто како символ на сонцето. Овде имаме и жолтата вклопено со протоколовата, пошто некако ги доживувам исто. Жолтата можеби ќе добија своја песна, ама сега приклепена со. Како и самиот Невен, има нијанси на жолто и на портокалово. И никогаш не вене. И никогаш не вене Невенот, така, невенлив цвет. Сега кога сме кај Невенот и кај невенувањето, некаде прочитав дека всушност оваа композиција не ви е жал за младост, туку начин да се одржи младоста. Тачно. Јас кога пишав песната, кога сум прозван до стиховите, ми е секогаш се обидувам да гледам низ призмата на душата на Елена, практично како она се изразува поинтелигентно од мене, значи за мене интелигенција која ќе создадеш музика, не збор. И јас се обидувам сега да го преведам тоа за другите луѓе. И практично видов една нота, една тажна нота во таа весела мелодија. И одеднаш се ја доживеа песента какав што е. Извинувам што влегувам во збор. Значи први Елена ја напиша музиката и потоа ја зема музиката, Сибо ја процесираше преку себе за да извади текст. Да се извади текст, функционираме како едно практично.
И најчесто е музика па текст, не знам, некојаш може би ќе се подсмени малце, ама тоа вака отприлика изгледа. Добре, ајде да се надоврземе на она вашиот последен збор беше есента ве подсети на есента. Да, есента практично како еден циклус од 4 страни на светот, 4 годишни времења, таа четврка која што цело време се ме следи. Првите стихови беа четврти зраке се смешка сонцето. Практично преку таа символика која представуваме, значи во секоја боја не представуваме само боја или само чувство или само едно нешто, значи многу работи се застапени и му оставаме обично простор на самите слушатели да се чујат, да прочитат и да слушнат музиката преку стиховите. Така, да ја доживеат музиката, значи Елена Христова ја напиша музиката, а Сибо Дејан Сибиновски го напиша текстот. Кој друг е дел од оваа композиција? Во композицијата не гостуваат многу убави музичари, интересни ликови, да, и тоа беше навистина захтевно, мислам се работеше доста долго време песната, но беше убаво што искомунициравме со многу интересни музичари кои што има различни погледи како треба да изгледа песната. Затоа сите велат дека и се полемизираше доста и доста онака дојдеме до есенцијата и како таа навистина треба да звучи, навистина се помачевме во позитивна смисла, но сакам да ги поздравам тука Драган Стојковски на Тамбуро Ут, тоа е негов иновација, тоа е интересна работа помеѓу инструмент помеѓу тамбура и ут, значи два инструмента споени. Така. Јордан Костов на армоника, ги имавме Гоце Наумов на тапани и перкаше. И песната снимена кај Ивица Јанкуловски, сите беа еден тим, Дејан Теодосиевски кој што е дел од Баклава, нели? И ние двајца. Така. И да забраваме Петри Сарачини. Петри Сарачини на усна армоника. Така што, интересна комбинација беше, интересна. Така, сите велат што чула композиција ве што интензивна, слушаат дека ова е нешто сосема поразлично од се што достега сте правеле. Дали се согласувате со тие мислења и всушност како сте задоволни од финалниот производ на Невен? Еклектика, нешто необично, нешто што за прв пат го правите за повеќето? Добро, јас не гледам на тоа како нешто драматично или се нешто просто е континуитет на приказната со која што ја почнавме. Сега како се експериментира и на каде оди, на каде се развива звукот е многу природен процес. Ние се менуваме, сакали или не, се менуваме секојдневно. Така што не можеме да тапкаме на едно место да ги гледаме со едни очи, со еден поглед работите. Така што мене ми е ова многу природна метаморфоза или така, може преобразба, може така да се нарече или природен след на нештото. Природен след на нештото и не чувствувам никаков контраст или драстична промена во звукот. Така, меѓутоа во сликата имаме промена, чинам дека за спотот најголем иницијатор и најголем сонувач за да се реализира сето тоа во реалност е токму Сибо. Да, па може да се каже, мислам без да недина помош на Елена покажувам на кенец. Не би не изгледала вака спотот, бидејќи во еден момент заглавив онаа идеја како да сликам со цвеќенцата, нели ќе видат вашите слушатели ќе го гледаат спотот. Така да. Ќе го ставиме на цвеќенцата вака, така, синемаграф, тоа е нешто сосема ново што во светот никој не се осмел да го прави. Ќе биде ли бавно за ова брзо време, знаете, на самите камери кога снимаат, прават еден куп брзи кадри и катови. И викам, треба да се спојат тие две уметности, како што многу работи се спојуваат кај нас, значи фотографијата и видеото се спојуваат во ова видео музичко и практично Елена ми посочи дека треба да практично наследствено на тоа на насловот дека Невене, ние сакаме да си ја прикажеме младоста, тоа беше токму покрај тие бруталистички архитектури кои ги имаме во Скопје и таму и се сликавме. И тоа беше многу прекрасно, тие цвеќенца на тие остри линии и рабови кои ги имаме. МНТ македонска рибарот кој што ние на времето нели деца од Скопје што си растевме, што го знаевме како МНТ, чинам дека и пуштата тука во центарот на Скопје. Така, мостот Гоце Делчев, музеј на современа уметност, така.
тие стари типично. веки. Има Скопски. потреба да има некакви геометриски шарки во позадина на тие цветчиња, да има Така. некаква Да. символика силна. Повторност по и Размислував- природа и архитектура. Така, да, размислувавме и на интериери, како музеот на современа и сето тоа. Но на крајот решивме сепак да бидат повеќе објекти во игра, така што ги избравме оние што ни се најдраги, кај што најмногу сме се движеле како Така. градски трговски центари Така. и сите што ги наброивме. Каде ќе биде промовирана Невен? И кога ќе биде промовирана? Дали имате веќе закажана нека официјална промоција? Што е следно што треба да го очекуваме од вас? Добро, четвртиот албум со албумот на боите, претпоставам дека ќе биде во 2018-та, до Так. крајот на годинава? Па до крајот на годинава ќе иде нова песна, а Невен, па ево овде ја промовираме како аудио. Ова е промоција, да. Сериозно, многу навистина не знаев дека ова е Да, ова е светска аудио промоција. Така, да. Токму нова композиција, уште посрекна сум. Така, да, промовирана е кај тебе прв пат. Продолжуваме со промоцијата сега, ќе имаме медиумската промоција, во Така. секој случај. И чуваме славењето за да ни се подсоберат повеќе песни Така. или албумот и тогаш ќе прославиме. Убаво, бидејќи навистина Да, во заслужуваме. предвидние да сите овие песни кои ќе се остварат, бидејќи се гледа дека имаме секој пат различни гости, различни движења и таа жгура која ќе се собере на крај во еден концерт баш ме занима како ќе изгледа, бидејќи тоа не е планот. Сето тоа што сме го освириле, сите Така. тие луѓе да ги видиме на сцена, тоа ќе биде интересно. Ќе биде моментот вау, да. Сите Да. ќе бидеме воодушевени, како што бев и јас воодушевена од вас, почитувани гости. Треба да означиме точно 14 часот и да емитуваме кратки вести, а пред вестите би сакала премиерно во ФМ Врева да ја чуеме вашата невенлива Невен и да се увериме во сето она што досега сите оние кои што се добро упатени во светот на музиката го велат дека ова е нешто неверојатно, дека ова е нешто необично, дека ова е нешто нечуено. Од вас ви Благодарам. посакувам многу Благодарам. среќа. Ви благодарам и јас на вас. Гужва, галама. FM Врева. На радио Слободна Македонија.